Soberete se, soberete se, narode besramen, pred da videte proteranika ko pleva što se rasprsnuva voden, pred da stignat na vas gospodoviot plamen i gnev, pred da stigne na vas denot na gospodoviot gnev. Barajte go gospoda, site skromni na zemljata, site koji gi izvršuvate negovite zakoni, barajte a pravdata, barajte a smirenosta, može bi vije ke bidete zaštiteni vo denot na gospodoviot gnev. Da, Gaza ke stane pustina, Askalon za pustuvanje, Azot ke bide proteran na planne, Akaron otkornat od osnovi, tečko im nažderite na morski od breg, na kritski od narod, eve go gospodovo do slovo protiv vas hanaancite, zemljo na filisejcite, ке те уништам, ке ги истребам сите твои жители, и ке станеш за пасење пастирско пасиште и ограда за стадо, и тој крај ке му припадне на остатокот на јудиниот дом, таму тие ке го водат добитокот на пасење. На вечер ке се одморуваат во аскалонските куки, зашто ке ги посети Господ нивниот Бог и тој ке ги врати од робство. Ја чув Моавовата навреда и посмевнувањето на Амоновите синови, кога го навредуваа мојот народ и се гордеа против нивните предели. Затоа жив сум јас, говори Господ на двојските Израелевиот Бог, Моав ке стане како Содом и Амоновите синови како Гомор. Поле обрастено со коприва, куп сол, вечна пустина, остатокот на мојот народ ке ги ограби, најостатокот од мојот народ ке ги завладее. Тоа ке биде цената за нивната гордост, зашто се воздига и му се подсмева на народот на Господа на двојските. Господ ке биде страшен за нив, кога ке ги уништи сите земни богови, пред него ке се поклонат, секој во својата земја, сите острови на народите, и вие, етиопци, вие ке бидете погубени со мојот меч, потоа ке ја подигне својата рака против север и ке ја разруши асирската земја. От Нинивија ке направи урнатини, суво место како пустина, среде неа ке лежат стадото и секакви зверови на народите, чапли и ежови ке почиваат, но ке на главчињата на столбовите, гласот нивни ке звечи на прозорците и ке оголи се што е од кедрова направа. Тоа ли е веселиот град што живееше во мир, кој зборуваше во своето срце, јас и единствено јас, гледај, стана урнатина, зверско дувло, сите кои поминуваат покрај него свират со устата и мафтаат со рацете.